Од 29 јули до 1 август Битола ќе биде домаќин на 46-тото издание на најстариот фолклорен фестивал на народни песни и игри во земјава Илинденски денови, кој е синоним за доследно чување на автентичната фолклорна традиција. Директорот на Националната установа Центар за култура Димитровски и за годинава најави богата програма на фестивалот, со пропратни содржини како ликовна работилница, ревија на народни носии, вокална инструментална вечер, семинар на традиционална музика и игра, кои ќе се одвиваат на повеќе локации во градот. На фестивалот ќе настапат над 1000 учесници од целиот свет. Повторно ја имаме честа и привилегијата да бидеме чувари на нашата богата народна традиција, но и да бидеме домаќини на над 1000 фолклористи, учесници од нашата држава. Значи, тука се стандардно 30 групи од Република Македонија и уште пет странски групи, бидејќи, како повеќе пати што потенциравме досега, интернационалниот концепт е многу значаен за фестивалот Илинденски денови. Така оваа година ги имаме групите кои што доаѓаат од Мексико, Шпанија, Кипар, Турција и Бугарија. Четирите фестивалски вечери ќе бидат навистина исполнети со разновидна програма на високо квалитетно ниво, се надевам на воодушевување на бројната публика. На завршницата на фестивалот во Античкиот театар Хераклеја ќе биде претставен материјалот Македонски непокор на композиторот, фронтмен на групата Фонтана Николче Мицевски, каде ќе настапат Наум Петрески, Зуица Лазова, Андријана Јаневска, Кирил Митовски и групата Фонтана, пропратени со 12 член оркестар. Се работи за еден материјал, песни кои всушност датираат од тој илинденски период, кои се создадени баш во тој период, или пак опеваат некои славни јунаци, ликови од тој период. Песни кои мислам дека повеќето не и се познати на публиката, затоа што на некои нема воопшто аудио записи, туку ги вадев од оригинални нотни записи кои датираат, пак ќе кажам, од тоа време или некој поново, некој кој ги запишал. Едни прекрасни мелодии, едно големо богатство кое го содржи нашиот македонски фолклор, едно друго време, би рекол, едно искрено, искрена една музика со многу, многу емоција, душа во себе. Фестивалот на народни песни и игри Илинденски денови годинава се одржува под покровителство на Собранието на Република Македонија, со поддршка на Министерството за култура и Општина Битола.